Нешто. Нешто си ми замислен. Што мака те мачи? Барем знаев дека ти немаш маки, ама ете, не било така. Е, добро, ајде. Кога веќе ме праша, да ти кажам. За оваа мака јас прашував многу луѓе. Салам луѓе. Чорбаџии, луѓе од нога. И никој не може ум да ми даде. Не сум прашал уште некој како тебе, од твојот сој. А не ќе е лошо да те слушнам и ти што ќе кажеш. Па можеби ти ќе можеш да ми поможиш, а? Не знам што сакаш да ме прашаш, ама не знам дали ќе можам да ти помогнам и да ме прашаш, ама мене за судење и за пресудување не ме бидува, оти јас многу години работам кај тебе како писар. Абе, знам. Знам и не те прашувам јас за тоа, за судење и пресудување. Тебе не те прашувам. Друга мака си имам, бе. Сакам да ватам еден арамија. Ама баш арамија. А никако не можам да го ватам. Абе и да го ватиш кај што ја работи работата, кај што краде, пак може да се измолкне. Ќе смисли некоја ујдурма и пак ќе се измолкне. Е, тој арамија сакам да го ватам. Мене за арами не ме бидува. Те ти е страв, знам, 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 те видов веднаш, се плашиш. Не е тој таков арамија, бре. Види, овој е арамија, ама во јагнешка кожа. Не може да го сети никој дека е арамија. Компанија си прави со најголемите луѓе, со чорбаџии, со умни луѓе. И човек не може ни да помисли дека тој е арамија, а јас го знам дека е арамија, ама не можам да докажам дека е арамија. Ете, тоа ми е маката. Е па, тој не е арамија со пиштоли, со ножеви, со саби. Па можеме нешто да му, некако да го надитриме. Нешто, некако, тоа сакам да те прашам. Да можеме некако да Тоа нешто, нешто да ми кажеш, ако знаеш. Инаку знам и јас тоа нешто, нешто, нешто. Да го надитриме со гледач, јали гледачка. Гледач, гледачка. Е, како можеме да го надитриме? Да ти кажам, има во едно село тројца луѓе што гледаат. Тоа се луѓе што гледаат работи, некои работи што други не можат да ги видат. Ако сакат, нека се и четворица. Ништо тие не можат да ми поможат. Мори. Не збори така. Чекај, бе. Овој твој збор фати дикиш. Фати место. Галиба. Така ќе треба да ја ватам работата. Да му направам ујдурма, та да го ватам. Зашто тој е, реков, и да го ватиш кај што краде, нема да признае, ќе се измолкне. Е, треба да се направи некоја ујдурма. Велиш, гледачи има. Гледачи? Аха. Можам да ги викнам. Ај, слушај, викни ги. Утре нека дојдат кај мене. А, чекај, да ги викнам сите тројца или само еден? Да. Не бре, сите тројца ќе ги викнеш, сите тројца ми требаат. Како што реков, така и ќе направиш. Е, добро. Сакам еднаш правдината на видело да ја извадам. Моме! Ракија, моме! Е, како си, моме, арна, а? Арна, арна. Ја, убо, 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 така треба, така. Арна, арна, убо, убо, убо. Јордане, Јордане, бре. Кај си, бе, Јордане, те барам цело време. Кажи што? Знаеш или не знаеш? Не знаеш. Се гледа оти не знаеш. Ами чекај, сега ќе ми кажеш што не знам или ќе ме оставиш така да слушам и да се чудам што не знам? Абе, јас, види, јас не знам. Што? Мислам, ба, кажеш се што, ама, види, сега да ти кажам. Што? Судијата не бара да појдеме кај него. Каде стојат? Сите тројца? Сите тројца. Каде стојат? А зошто? И зошто ти, зошто? Не знам и јас зошто, ако знаеш ќе ти кажам. Ти знаеш ли зошто? Не знам, не знам. Ако не знаеш зошто, не, па јас не знам зошто. Сега да бо... Знаете? Знаете? Знаеме, бе, знаеме, знаеме. Добро. И тебе ли те најдоа, а? Добро, бе, луѓе, шо е работава? Оти не вика судијата, шо сме направиле? Полека, бе, полека. Полека, полека. Чекај вака, и тебе ли те најдоа, а? Да. Е, да ви кажам право, дури сега се исплашив. Зошто? Не се плаши? Абе, да не подкажал некој, ние на вистина ги лажеме луѓето, ама не пак секогаш. Да, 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 не. Секогаш не, ама. Не, па, секогаш. Але не, бе, не, не, може судијата начул дека ние знаеме да гледаме и сега сака да му помогнеме, да осудиме некого или невиниот да го најдеме, може така е? Може, бе, така е, може, види. Сега да ти кажам право, јас вака некогаш погодувам, ама еве се не можам ништо да погодам, зошто не бара судијата? Зошто не бара судијата? Зошто, бе, зошто, зошто, а? И сега шо правиме? Еми, шо правиме се? Да одиме вака, се и тидена да седиме. Овде мораме да одиме. Да, да, ја, и да побрзаме, оти градот е далеку, треба да се стасаме. Точно, јас велам така. А се кажавте ли дома, а? Дома? Дома, не се знаат, тебе те знаат, дома. Знаат, тебе те знаат, мене ме знаат. Мене ме знаат исто. Ајде, ајде. Па не знаете, е. Ајде, ајде, ајде. Ајде, судијата, не? Чекај, чекај, чекај малку. Чекај, ајде, ајде, ајде. Ајде. Абре, се исплашивте, а? Не, не, не е работата за плашење. И јас сум кадија, ама знам како да судам. За лошите судам лошо, за арните судам арно. За друго нешто е. Така, така. Ние, не, ништо лошо. Ништо лошо. Ништо лошо. Не, не. Кади суди. Не ве викнав да ви судам вам, туку да ми помогнете на друг да му пресудам. За вас ми кажаа дека сте биле гледачи, бајачи, видовити. Абе, сега ние не сме некои гатачи, така, понекогаш погаѓаме нешто, ама не секогаш. Не, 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 не секогаш. Не, не, не. И ако некому не сме му погодиле, судио. И да не сега за такво нешто да не клаваш апс, не оди, оти, не оди. Е, оти ние, на тие што не им погодуваме, пари не им земаме. Не земаме, им ги враќаме. Не, ги враќаме. Е, ова арно сте го смислиле. Земате пари само на тие што ќе им погодите, а на тие што нема да им погодите, им ги враќате парите. Убаво, убаво сте го смислиле. Туку ве викнав јас за друго нешто. Дали сте видовити или не, мене тоа не ми е многу важно. Важно е дека луѓето ви веруваат дека вие сте видовити. Еве во што е работата. Ќе ви кажам. Има еден крадец, што никако не можам да го ватам. Е, тој крадец е, како да ви кажам, човек, ако за него речам дека е крадец, секој ќе мисли дека сум мулав. Демек, сите му веруваат, прв чорбаџија важен. А, и сега што треба ние да направиме, мислам, како ќе го познаеме Кади Ефин? Полека, не брзајте. Се ќе ви кажам. Е, Чорбаџи Јанко, го знаете? Е, сега го знаеме, кој не, како не го знаеме, Чорбаџи Јанко. Кој не го знае? Е, тој е крадецот. Чорбаџи Јанко? Не. Да, Чорбаџи Денко, да. Не, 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 Јанко не. Не. Јас во децата ќе се заколнам дека тоа нешто не може да биде. Еве и јас се колнам, во неговите деца не може да биде. Не може да биде. И немој да се мешам во судски работи, судио, ама ќе да грешиш. Ама знам, не е работата за верување туку. Затоа и ве викнав вас, да можеме да смислиме нешто, да направиме некоја ујдурма, та да го фатиме. Ете тоа е. Жив да го ватиме. Не, чорбаџи Јанко е голем човек, не е како овој чорбаџи Денко, тако мислам, овој, го знаеш, и брат му Денче, малото тоа, тие се та, па, да. Од мене поголем? О, не, не, од тебе не поголем, да, не, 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 како е, мислам, тука има тука човек, нели? Е, тогаш вака ќе направиме. Вино пијам, ем ракија, вино пијам, ем ракија, крава молзам, џамија. Ајде, ја. Крава молзам, Еј. Џамија. А, како ви се чини работа, а? Ајде, поврати ми. Шо? Ова бе, судијата. Шо? Да не е јан лаж за оваа работа, а? Јан лаж, судија. Каде, кај може јан лаж да биде? Абе, окапавме овде чекајќи, а онега го нема. Абе, ние. Не знам, А? Пријатели, да не сме ние јан лаж? Може, јан лаж. Јан лаж сме, ами како? Види, бе, сме седнале овде до кравата и сакаме да дојде некој да ни ја земе. Како може така? Е, да, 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 Чекај, може. чекај, знам, знам. А. Вистина, поврати ми, сме ја згрешиле работава. Сме ја згрешиле. Ај малку да се поистајме од овде, а? Што? Да се поистајме. Еве, вака арно е, шо? Не токму си. Јас да се истам од тука. Не токму. Не се истам, јас кравата ќе ја поистам и после ќе си седнеме тука, ќе се правиме пијани, јали дека спиеме, разбираш? Е, а, може и да се правиме и дека сме пијани и дека спиеме. Е, така може некој да дојде после. Е, така. Ајде. Чекај се. Ај, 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 Јота. Ајде. Ај, ај, ај. Видна. Сега, седи тука. Вака. Ај. Ај, се намести. Така. И, слушај, Ѓо, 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 се смиеме, се смиеме, се смиеме, Ѓо. Со едното око опуле натаму. Да. Сети ги да видим. Уште нема никој. Нема. Си значекав денеска, ама има и зошто. Убаво добитче врзале пријателиве. А за малку ќе си одев. Абе, така си е тоа. Кога се повеќемина, ќе се замуабетат, ќе се заборават, да е еден, да е сам човек, ќе си ја гледа работата, ама шом се тројца и со шише в рака, знаев дека ќе се дуздисаат убаво. Така, така, пријатели, ајде, спијте си вие, а јас сега имам една работа да свршам, што вие не треба да ја видите. Е, така. Ајде, сега ти со мене, да те однесам во друг град, да те продам во една уба домаќинска куќа, кај што нема да те мачат многу. Убо ќе ми те ранат, а ти убо ќе им даваш млекце. Овие и така заборавија на тебе. зеде. Ја зеде. Ја зеде. Ја зеде и тоа како негова да си е. Без срам. Си дојде, си ја зеде, си ја одврза полека, си отиде. Абе, друг да беше, може ќе му текнеше да избега, може ќе го сетеше некој, а овој да ти бил арамија, бе, над арамиите. Абе, ми зборуваше мене кадијата, ама не му верував јас, бе. Е, оти да не му веруваш, еве сега и јас верувам. Е, штом е така, сега да побрзаме и да го израдуваме судијата. Слушај, треба да му кажеме сѐ, па тој ќе ни каже потоа што треба да правиме ние, за да го фатиме овој чесниов чорбаџија што бил најголем арамија. На, на. Е, ако е така, ајде да тргнеме, оти се вкочанив тука. Ајде, ајде, ајде. Седни, бе, седни. Седни, не тувкај се, не таму, ваму, таму, ваму, таму, ваму. Сѐ ќе биде. Со шетање и со тувкање не се свршуваат работите. Не, седни, мене слушај ме, сѐ ќе биде. Ако не денеска, утре ќе биде. Не веригај. Е, ти ќе ми кажеш мене. Јас не знам, ти ќе ми кажеш. Е, зошто да не ти кажам јас? Сѐ што сум ти кажала, излегло како јас што сум кажала. И за ова до сега, сѐ јас ти кажав, така е? А, писарот ми кажа. Писарот ти кажа вистина. Ама ти, кога си дојде дома, што рече? Не верувам јас во таа работа, не му веруваше, нели? Така е. Јас ти реков дека е вистина. Јас ти кажав, сакаше дури и да ги вратиш луѓето што ги прати по оние тројца видовити гледачи што се сакаше да ги вратиш назад, така е, така е. А и после за кравата да му ја наместите, јас ти кажав, така беше, јас ти кажав. Сѐ што сум кажала си излезе како што сум кажала. Е, де, де, е. Сѐ што кажа излезе така. Како не? Еве, чекам, а нигде никого нема. Џанџин, топо и нар. Еве, каде се? Е, што каде се? Денот си замина, ги нема. Е, ете, одмака веќе не знаеш и што зборуваш. Денот си заминал, си поминал, не си поминал и не си заминал, затоа што денот не е ни пладне уште. Така е. И има време денот додека да замине и да заврши. Сѐ ќе биде, ќе дојде и сѐ ќе се заврши како што треба. Сѐ, ич гајле да. Најмногу ми е за ова, бре. Да не излезе лага. Сетне да се срамувам пред светот. Чунки тој е чорбаџија. Чорбаџија. А, така нему ќе му веруваат. А, да. Ако излезе така, не знам од тој срам каде ќе се сокријам. Не, не, не. Знам дека е крадец, знам дека е тој, а ете, не можам да му докажам. Е, а треба да докажеш зашто ќе си рече светот, го мразиш, Да, не, а насила му го правиш. Пизмам, демек. Е, ама не бери гајле. Сѐ ќе си дојде на своето место, крадач си е крадач и светот треба да знае дека е крадач. Арамија. А, стигна. Стигнав туку. Право да ти кажам, цела ноќ не сум спиел. Не знам зошто ме вика. Не чини работата, јас не знам. Сам не сака да појдам. Не сум направил никаква беља. Ниту сум крадел, ниту сум лажел некого. А ти? Ни јас. Не знам што е работа. Ама не сака ни двајцата да појдеме. А зошто тројца не вика? Е, ајде, де. А сега мора и третиот да го чекаме. Е, еве го. А. Тука сте, а? Ајде бе, тука сме, од кога те чекаме. Слушај сега, знаеш ли зошто те викаат тебе? Јас? Јас ништо не знам. Море, некоја беља немој да имаш направено, а? Си украл нешто? Не, не, чесен збор, ништо не сум украл, ништо. Ништо. Да немаш украдено нешто, а? Јас не. Ти? Ич, ништо не сум украл. Е, јас немам ништо украдено, ама... А што друга беља си направил нешто? Ајде, ајде, сети се. Па како да ти кажам? Имав некоја расправија дома со жената, вака малку, така, дебелка си е, ама, не знам, малку се изнервирав и туп. Знаеш што? Изгледа и за тоа ќе биде. И јас малце мојата ја поголив, ама ептен асално. Како бе, не ви е срам бе, жени да тепате бе? Ама не така бе, како жени тепање. Слушај, ако Ја галевме. А, многу јасно, што тука? И за тоа на суд. Како да не? Еј! Ене ги. Еве ги, ама не тие, туку оние тројцата што ги викна за свидетели да седат овде. Идат тие. Ама не бери гајле, ќе дојдат и другите. Е, и уште ова да ти го кажам. На овие тројцата да им кажеш се што треба. Убаво да си се договориш. Да не биде после вака беше и така беше. Се да се договориш. Ајде, ајде, влезете. Да ти се многу години, кади бабе. Нека ми се, ај, ојте. Да ти се многу години, кади баба. Тебе. Да ти се многу години, кади баба. Ојте. А, не плашете се, бре. Не ви викнав за да ви судам. Ама јас не ја тепав, јас ја галев, а таа плачеше. Добре, јас пак не сум ни женет. Ама јас исто си ја галев. Сус, сус, бе. Сус. Друга е работата. Вака е. Вие сте викнати тука да бидете свидетели. А тоа што ќе го видите и ќе го чуете тука, да го потврдите пред судо и да разгласите низ народо. Разбравте? Тоа. Јас не сум ни женет, кади бабе. Ама јас ја галев. Реков, само тоа што... Гали, гали, гали. Сус. Еве ги. Тројцата идат. Идат. Без кравата се? Без кравата. Значи ја украл. Ја украл. Е, сега ти реков, немој, немој, полека, се ќе биде. Добро. Го фативме. Сега слушај ме што ќе ти речам. Аха. Сега ти ќе излезеш од судницата. Аха. И ќе му речеш на писарот да прати Сати и по чорбаџи Јанко да го доведат тука. Аха. Е, нека влезат гатачите. Тројцата гатачи. Нека влезат гледачите. А сетне, од кога ќе ја заврши работата писарот, нека дојде и тој. И за да ја почнеме да ја ватиме работата. Е, сега ми дојде душата на место. Не можам да ја гледам и да ја слушам жена му, да ти кажам. Ние ова имаме, ние она имаме, ние ова си купивме, ние она си купивме. А со што си купиле? Не гледам дека ништо не работат, ништо не работат. Ми дојде душата на место. Не ме шетај со муабетот. Ама како да не те шетам? Да изумам што беше? Оревите? Еј, ќе заборавев и тоа, јас сум ти го кажала, да си запаметиш. Добро, де. Јас ти кажав. Добро, де. Ореви, лимон, грне. Грне, е. Да се договориш убаво. Добро, де. Ореви, лимон, грне. Добро, де. Да се разбравме. Знам. Немој нешто да сгрешиш. Е, сега кога ќе ја сретнам, вака. Ајде, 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 излегувај, излегувај, имам работа. Излегувам. Абе, токму мене ме најде судио да ме товари за таква работа? А? Од вчера се знаеме, не ме знаеш кој сум, шо сум, а? Одамна те знам јас тебе, чорбаџи Јанко. Ама сега ептен си ја загазил работава. Си украл од видовити луѓе, од гледачи, бајачи. Е, тоа не ти требало. Знаеш дека овие луѓе тука се гледачи? Нит сум ги чул, нит сум ги видел. Море копуци. Гледајте ме, бе. Мене да ме видите, а? Ме, со очи ли ме видовте мене, бе, а? Кажи, бе. Кажете, бе. Не со очи, ама така те видовме. Ајде сега, кажете како беше се по ред. Еве вака. Еве, еве, еве те гледам. Каков е? Па, да, Па, таков е, мислам. Кажи каков е. Кус. Кус. А во косата е рус. Рус, аха. И има голем нос. Нос. Како да те цртале, чорбаџи Јанко. И сега, еве, гледам, ја одврзува кравата, кравата му од дрвото и... Доста, доста, ајде, разбудете се. Ајде. Оваа работа на лошо ќе излезе. Не ќе биде баш така како што си намислил ти, судио. Ме виделе од порано и сега лесно им е да кажат дека, демек, кус, рус, нос. Јас тука имам тројца сведоци кои ќе кажат дека ти го кажа тоа уште пред да те видат. Не верувам. Не верувам. Ајде нека погодат нешто што не виделе, а ако погодат, тогаш ќе... Судете ме тогаш, бе. Што? Јас можам тебе, чорбаџи Јанко, да ти судам и без тоа твое барање. Туку да ти покажам дека сум праведен судија и дека сакам правдината да излезе на видело, ќе го направам еве ова сега. За тебе, за да ти докажам дека се видовити. Ќе ти покажам сега некои работи што сетне овие тројца ќе ги погодат. Ајде вие, свртете се, не гледајте. Не гледајте. Е, внимавај, чорбаџи Јанко, внимавајте и вие. Е. Ајде, кажете сега што имам во десниот џеп. Е, таму има. А тоа е така тркалезно, малечко и крцка. Крцка. Е, крцка. Кога ќе се скрши, крцка. И тоа е, ако е малечко и тркалезно и ако крцка, значи дека е орев. Ајде, кажете сега што имам во левиот џеп. Е, таму гледам нешто така долгнавесто и тркалезно и жолто. Е, ако е долго и тркалезно и долгнавесто и кисело и жолто, значи дека е лимун. Че. Виде ли? А што имам под масата? Еј, под масата. Под масата е нешто така. Има рачки. Аха. И се крши. Аха. Е, ако има рачки и ако се крши, а празно е? И празно е, значи дека е грне. Па, чорбаџи Јанко, што ќе речеш сега? Сакаш за оваа работа да дознае сиот град? Да знаат сите што чорбаџија си, кој си ти и каков си. Не, не, не. Те молам, судио, како Господ те молам, само немој, мислам, кажи што треба да правам, само тоа не. Ако треба да платам, ќе платам. Е, па, ќе платиш, чорбаџи Јанко, ќе платиш. Слушај ме сега мене вака, ако не сакаш да те дознае сиот свет, вака ќе направиш. Ти ќе ја платиш кравата што си им ја украл на овие видовити луѓе. Море не. На сите тројца по една крава ќе им купиш. А овие, ако не сакаш да те разгласат низ местово, сиот свет да те разбере што чорбаџија си, ќе им дадеш по една денгуба. Така. А за другото, Јас и ти ќе се разбереме. Ти имаш многу, многу да плаќаш. Ќе плаќаш, ами како? И за друг пат, ако решиш да крадеш, ќе треба да размислиш, зашто гледачите, видовитите, пак ќе ги викнам чорбаџи Јанко. Ме разбра сега, али не ме разбра? Како што ќе кажеш, судио, како што ќе кажеш, така и ќе биде. Друго нема.